Како што известуваат од СВР Велес, во периодот од 1 и 2 јули, за непочитување на уредбата за носење на лична заштита, казнети се вкупно 58 лица, од кои 30 во Велес, 16 во Кавадарци и 12 во Неготино. Она што можевме да го забележиме од почетокот на оваа недела е дека во градот Велес граѓаните сѐ помалку се казнувани во однос на уредбата за носење маска. Можеби ова значи дека тие конечно се дисциплинираат во однос на почитувањето на мерките. Но ситуацијата низ улиците сѐ уште е разочарувачка. Во доцните вечерни часови, младите лица се групираат, притоа не носејќи маски. Единствено при контрола од полицијата, повторно ги ставаа на своите лица колку да не бидат казнети. Кафичите во Велес работат со полн интензитет, велешани не губат време и уживаат во летните денови и високите температури со своите ладни пијалоци. Но од она што можеме да го утврдиме е дека најголемиот дел ги почитуваат протоколите за работа на угостителските објекти, има средство за дезинфекција на секоја маса, вработените носат маски, често се одржува хигиена во тоалетите, има поставено надреден со цел да ги менаџира гостите како да одржуваат физичка дистанца од 2 метра.